По повеќе од 20 години повторно е ставен во функција левиот магистрален канал на хидросистемот Брегалница. Со новиот начин на управување со водите за наводнување, жителите на 10 околни села во општина Зрновци ќе можат да ги наводнуваат нивите и да ги полеваат бавчите. Со пуштањето на водата, земјоделците кои гравитираат од левата страна на реката Брегалница во подножјето на планината Плачковица, после две децении имаат услови, освен житни, да одгледуваат и градинарски култури. Со наводнувањето на нивите и бавчите, односно на вкупна површина од 200 до 300 хектари, веќе следната година се очекува да се видат многу поинакви култури од сегашните. Се протега, значи, од левата страна на реката Брегалница во должина од 30 километри, опфаќа 10 села. Значи, за прв пат можам да најавам дека после 20 години овој канал е пуштен во функција. Очекувам дека земјоделците ќе можат да се бават и со други култури, односно подоходовни култури, мислејќи тука на градинарските култури. Од друга страна, тоа ќе допринесе и за враќање на дел од иселените граѓани од општината Зрновци и околните села. Една од причините за нивно иселување, според Станков, беше неможноста за одгледување по доходовни култури, а со самото тоа на некој начин беа спречени да се занимаваат и со сточарство. Инаку, согласно програмата за асфалтирање на патишта и улици, започна поставувањето асфалт на уште два полски пата. Во моментов се работи на асфалтирање на полскиот пат од село Мородвис до место викано Дрмут. Ова финанска конструкција е обезбедена преку Бирота за равномерен регионален развој по должина од 650 метри. Овој пат ќе биде со широчина од 3,5 метри, асфалтиран пат, меѓутоа исто така, значи, ќе има и пропратен, ќе биде со банкини, меѓутоа исто така и со канал за одводнување, односно за прибирење на атмосферската вода. Јас очекувам дека со овој пат ќе постигнеме многу. Ценам дека земјоделците со ова ќе имаат многу побрз и подобар пристап до нивните земјоделски површини. Финансиската конструкција за патот изнесува 3 милиони денари, средства обезбедени преку Бирото за равномерен регионален развој, а во тендерска постапка е и проектот за пробивање и асфалтирање на уште еден полски пат во село Зрновци во должина од 2 километри.